Да, се враќаме во студиото. Како што најавивме, во студиото е Ана Крстиновска, експерт за кинески прашања пред се и за сите видови на странска пропаганда. Крстиновска, добро дојдовте во студио 10. Благодарам за поканата. Кога зборувавме за емисијава, кога ја најавивме, зборувавме дека ќе зборуваме за странски влијанија во земјава, па и во регионот, и кога кажуваме влијанија, мислиме пред се на оние штетни влијанија кои можат да ги пореметат пред се демократските текови на општеството и некои други придобивки. Кои се тие странски влијанија? Дали навистина постојат или се можеби, ајде да речеме, претерани, извадени од некој наратив кој се употребува за да се постигнат некои цели? Како гледате вие на ова? Во нашата држава странски влијанија има со векови наназад, поради нашата географска положба, геостратешка положба, поради тоа што сме мала држава на која што е релативно лесно со некои помали ресурси да се постигне влијание. Значи влијание има и од исток и од запад, и во последните години поради таа поларизација која што се повеќе се чувствува меѓу истокот и западот, тие влијанија ги чувствуваме и ние поинтензивно кај нас. И ако во минатото било потребно тие влијанија да патуваат од некаде за да стигнат, нели, било потребно многу повеќе време, денес со интернетот, со новите технологии, ние сме изложени на влијанија буквално од различни извори постојано. Имаме море од информации, во тие информации има многу дезинформација, многу пропаганда на која што се нашите граѓани изложени. И тешко е, навистина, да се навигира и да се утврди што тоа е вистина, што се факти, а што се некои обиди да се представи нешто, некоја перцепција да се наметне и нешто што навистина не е засновано на факти. Да, тоа е тука во основа истиот проблем како и при медиумската писменост, кога зборуваме и за препознавање на лажни вести, на лажни наративи и кај нас, исто и со тие странски влијанија, ајде да речеме, како што велите, треба да препознаете што е тука вистина, а што е пропаганда. Кога зборуваме за тие странски влијанија, тука е се влијанието на Кина, земја која е во огромен економски подем пред се, која станува голем меѓународен играч, но за влијание за кое ми се чини дека не се зборува премногу во земјава, најчесто кога слушаме, зборуваме за руско влијание, сега е тоа поврзано и со војната во Украина, се разбира, но за тоа кинеско не се зборува премногу. Па постои ли кај нас кинеско влијание? Дали Македонија е интересна земја, да речеме за Кина, да се обидува да постигне такви некои цели? Секако дека постои. Според кинескиот пристап кон надворешните работи, кон надворешната политика, во основа не постојат големи и мали држави. Секоја држава е значајна од свој аспект и Кина не штеди ресурси кога станува збор за обезбедување присуство, постојано присуство во различни држави. Значи ние имаме и кај нас кинески ентитети, имаме дипломатски односи со Кина, дипломатско представништво кај нас. Меѓутоа точно е дека многу помалку се зборува за кинеското влијание и тоа поради неколку причини. Прво, поради самата географска оддалеченост на Кина, ние не сме толку изложени како што се државите во непосредното кинеско соседство. Од друга страна, за Русија од секогаш сме биле како дел од Балканот, територија која што Русија ја сметала за блиска славјански земји, и Русија има директен и непосреден интерес, за разлика од Кина, кој што не е само економски или многу помалку економски. Русија ги гледа овие држави како дел од нејзината сфера на влијание и во таа смисла постојано се залага колку што е можно тие држави да останат надвор од западноевропските текови, од евроатлантските интеграции. За Кина тоа не е случај. Значи Кина пред се настапува со економски цели. Тоа го гледаме и преку кинеската иницијатива Појас и пат. Значи Кина сака да обезбеди и пред се наметнува како економски играч, преку економско присуство.
она што доаѓа понатаму, кинеската мека моќ, која што ја чувствуваме и ние и сите во регионот, всушност се надоградува на економското присуство. И Кина, за разлика од Русија, нема некој посебен интерес Македонија да не биде држава членка на ЕУ. Напротив, тоа е ево-кинески интерес, бидејќи Кина гледа на европскиот пазар како целина и сака да има држави со кои што ќе има добри односи во рамки на Европската унија, кога таму се носат одлуките. Тоа се некои меки начини на влијание, за разлика од руското влијание, кое што е во голема мера субверзивно, дисруптивно и кое што е насочено кон дестабилизација. Кина повеќе сака да се наметне како конструктивен играч. Тоа не значи дека Кина нема своји интереси во регионот, меѓутоа не гледа на дестабилизација како еден од начините за остварување на тие интереси, за разлика од Русија. Да, кога го слушаме ова начинот на делување на Кина, се наметнува тогаш и прашањето тогаш што е тука лошо. Има, например, тука во земјава гласови кои велат, па зошто да не соработуваме повеќе со Кина, зошто да соработуваме само со Западот, доколку таа соработка е само економска, зошто би била штетна за државата? Во основа, ние треба да соработуваме со Кина на економски план. Речи се да не постои држава во светот која што не соработува со Кина на економски план. Ние имаме многу интензивна трговска размена. Кина е наш 4ти трговски партнер и во таа смисла е сосема легитимно и ние, како и останатите држави, да се стремиме да извезуваме повеќе на кинескиот пазар и да на тој начин да го поттикнеме својот економски раст и развој. Од друга страна, гледаме дека во последните 10 години и покрај тоа што таа економска соработка во голема мера се интензивираше, ние не успеавме да добиеме некои позначајни придобивки. Како што споменав, имаме интензивна трговска размена, меѓутоа во тој контекст многу повеќе увезуваме од Кина отколку што извезуваме. Во 2023 трговскиот дефицит со Кина е околу 1 милијарда американски долари, што е навистина многу. Од друга страна, кога ќе се види што извезуваме, ние извезуваме главно суровини, екстрактивни материјали, феролегури, мермер. Она што е производ со најголема додадена вредност е виното, кое што учествува со 1% во извозот кон Кина. И во тој контекст, јасно е дека во таа економска соработка Кина си ги штити своите интереси. Ние не успеваме да си ги наметнеме нашите интереси и да имаме некоја економска соработка која што би водела во голема мера кон постигнување на нашите економски цели. И тука се поставува прашањето дали ние не сме ја исцрпиле таа можност за економска соработка со Кина, особено ако се има предвид дека економските интереси на Кина не се ограничуваат само тука. Го имаме примерот со автопатиштата Штип-Миладиновци и Кичево Охрид, кој што 10 години како се гради и не е наповито кога ќе биде завршен. Тој е проект кој што се спроведува во согласно со кинескиот начин на изградба на инфраструктурни проекти. Да се подсетиме само, имавме јавна набавка, која што всушност не беше јавна набавка, имавме договор кој што беше склучен во 4 очи, беше целосно нетранспарентно, избрана кинеска компанија да го гради автопатот со кинески кредит кој што од година во година растеше заради тоа што едноставно самата постапка не беше транспарентна. Имавме сериозни наводи за корупција кои што нашите државни институции ги истражуваа и во тој контекст тоа е само уште еден пример на таа економска соработка со Кина и како ние всушност можеме да се обидуваме да соработуваме, меѓутоа во основа самиот начин, самиот модел на економска соработка кој што Кина го наметнува води кон остварување на кинеските интереси, а не кон остварување на нашите интереси. Да, кога ги кажавте наводите за корупција, тоа е еден од ретките примери каде што тоа го слушнавме преку преслушуваните разговори, тогаш како директно се зборува за таа некаква провизија која треба да се земе, но за жал нашиот правосуден систем тоа некако остана нерешено се уште во морето на тие случаи кои произлегуваат тогаш од специјалното јавно обвинителство, но сепак она што вие го кажавте, начинот на давањето на кинеските кредити, гледаме дека се повторува и во регионот. Го имаме примерот и од Црна Гора, каде исто така
Црна Гора буквално заглави со тој еден огромен кинески кредит каде што е заложено државно земјиште за да се отплати. Гледаме дека и кај нас е заглавен патот Кичево Охрид. Ние спомнавме порано, ние имавме и порано кинески кредит, тоа е браната Козијак, да речеме исто така голем инфраструктурен проект кој сепак се направи. Дали начинот на давање на овие кинески кредити и на начинот на тој економски пристап е еден од обидите да се обезбеди тоа кинеско влијание, бидејќи логиката е, предпоставувам, да се оди многу полесно кон пенетрација економска во тие држави, да нема многу процедури, да нема многу правила, сето тоа да иде брзо, предпоставувам. Да, во основа Кина обезбедува вакви поволни кредити, дури бескаматни кредити од 50 години наназад. Од 90-тите години е формирана кинеската банка Ексим банка, која што го обезбеди кредитот за нашите автопатишта и за автопатот во Црна Гора. И тоа е дел од кинеското глобално отворање и дел од начините, тактиките преку кои што Кина ги остварува своите интереси. Нашиот автопат се изгради со повлекување средства од кредитна линија во висина од 10 милиарди американски долари, кои што им беа ставени на располагање на државите од Централна и Источна Европа во рамки на таа платформа за соработка меѓу Кина и Централна и Источна Европа што се формираше во 2012 година. Ние бевме првата држава која што повлече пари од оваа кредитна линија, исто како што бевме и првата држава, ја споменавте браната Козијак, која што уште во тоа време пред 20 години изгради инфраструктурен проект со кинески средства. Сега, во основа самата кредитна линија представува начин на кој што Кина се обидува да го максимизира своето влијание. Од друга страна, Кина не би можела да го максимизира тоа влијание, значи не би можела со сила да им даде кредит на останатите држави. Во нашиот случај, владата се обидуваше да најде финансирање за автопатот, посебно Кичево Охрид, со години наназад преку различни европски институции и банки. Меѓутоа, тие сметаат дека самиот проект не е финансиски одржлив. Токму поради тоа Кина беше како некој последен обид и последен извор да се најде финансирање за проектот. Така што влијанијата треба да се гледаат во контексти на понуда на влијание, меѓутоа и на побарувачка на влијание. И кога станува збор конкретно за овие инфраструктурни проекти, проектот во Црна Гора, во Србија има исто така повеќе проекти кои што се финансирани со кинески средства, интересно е да се разгледаат договорите. Во самите договори, за разлика од договорите кои што се склучуваат со други меѓународни финансиски институции или меѓународни банки, стои дека арбитражата за договорот е во Пекинг. Не стои дека е во Париз или во Лондон или во некој независен центар. Стои исто така дека законодавството според кое што би се воделе евентуални постапки понатаму е кинеското законодавство. И стои уште една многу интересна одредба која што и дава можност на Кина да го раскине договорот во случај да има некаква промена на политиките, политички или дипломатски промени во некоја од државите. И ова може би навидом звучи многу безопасно, меѓутоа во услови на силна глобална поларизација, тоа и обезбедува на Кина некој механизам да ги држи државите кои што имаат кинески кредити во, да кажеме, во некои рамки кои што се прифатливи за Кина. Односно да се осигура дека на надворешно политички план овие држави нема да се осмелат да направат нешто што би ги загрозило кинеските црвени линии. И доколку такво нешто се случи, Кина има право еднострано да ги раскине овие кредити и да побара нивно итно исплаќање, што би значило дека за мали држави како Македонија или Црна Гора тоа би значило сериозни буџетски проблеми. Да, тоа веќе и го гледаме во Црна Гора, како што кажавме, тоа и се случува, имаат сериозен проблем со враќањето на тој кредит. Кога зборуваме за влијанието на Кина и начинот на кој Кина работи, гледајќи го економскиот напредок на Кина, гледајќи ги кинеските производи, гледаме дека тие се веќе стануваат мејнстрим производи, почнувајќи од телефони до автомобили, ми се чини дека многумина не гледаат ништо лошо во тоа влијание, бидејќи Кина на некој начин
не наликува толку на комунистичка земја, на тврда комунистичка, туку на некој не знам, некоја форма на капитализам и комунизам измешано, но дали е навистина така? Дали Кина навистина се отвара, станува послободна и дали е таа слика која таа сака да ја проектира реална слика? Во голема мера постои разлика меѓу она што се случува во Кина на домашен план, на надворешно политички план и сликата која што Кина сака да ја проектира за себе, како дома, така и надвор. Во основа, Кина е економски моќна држава, не можеме да спориме дека Кина е глобална сила. Меѓутоа, за разлика од она што досега сме го перцепирале како глобална сила, како САД или како државите од Европа, Кина е во основа еднопартиски авторитарен режим и самите тенденции во последнава деценија, особено од доаѓањето на новиот кинески претседател Ши Џинпинг во 2013 година, укажуваат на тоа дека Кина не станува подемократска, туку напротив станува поавторитарна држава. И тоа се гледа низ повеќе примери. Например, беше воведен систем на социјални кредити со кој што Кина преку користење на новите технологии, например биометриски камери за препознавање на лица, преку контрола на апликациите во телефоните, преку воведување на WeChat како алатка која што служи буквално за менаџирање на сите аспекти во животот, од плаќање, како служи како социјален медиум, како алатка за испраќање пораки за комуникација. И Кина всушност има увид во сите тие податоци кои што се разменуваат преку тие информатички алатки, што ја овозможува да воведе строга контрола над населението и строга контрола над протокот на информации. Низ Кина, од Кина кон надвор и од надвор кон Кина. Не само што има контрола врз граѓаните, има контрола и врз компаниите. Во последните години нема компанија над определен број на вработени која што не е задолжена да има келија на Кинеската комунистичка партија, која што се грижи за тоа функционирањето на компанијата да биде во склад со националните интереси, односно интересите на Кинеската комунистичка партија. И во западните држави, надвор од Кина, тоа е тоа што предизвикува во основа голема паника, дека всушност кога имате соработка со некоја кинеска компанија, дека вие не соработувате или не ги давате вашите податоци само на таа компанија или не ја давате вашата технологија, доколку се работи за некоја соработка во инвестициите, на кинеска компанија, туку ја давате на кинеската влада, која што понатаму може да прави различни комбинации и тие податоци да ги користи за други цели, отколку нешто се нели во основа зошто се тие податоци дадени, или пак тие технологии да ги користи за јакнење на нејзините воени капацитети. Да, еве кога сме кај технологиите, например, Соединетите Американски држави се особено активни, гледаме на тоа поле, го знаеме примерот со Huawei, со ограничувањата кои ги доби кинеската компанија, а сега тие ограничувања се случуваат и на TikTok, па многумина се прашуваат зошто еве TikTok, една социјална мрежа која наликува на сите други на некој начин, зошто таа би можела да биде опасна или да шири штетни наратив? Во основа, западните влади, не само САД, туку и европските држави, во повеќе наврати во минатото, бара некакви гаранции од раководството на TikTok, дека податоците на нивните граѓани ќе бидат складирани на сервери кои што ќе бидат во Европа или во Америка, до кои што кинеската влада нема да има пристап, дека самите апликации нема да содржат некои бубачки кои што би можеле понатаму да водат кон тоа тие податоци да се најдат во рацете на Кинеската комунистичка партија. И овие разговори или преговори траја во основа повеќе години. Меѓутоа во последно време се чини дека барем во САД дел од американските сенатори не беа убедени дека гаранциите се доволни да обезбедат заштита на американските граѓани и на американските интереси, и затоа се решија на забрана
која што дури во Америка е се уште контраверзна, бидејќи не наидува на поддршка кај мнозинството од населението. Гледаме дека Европа не се решава на таков чекор. Меѓутоа, во основа постои висока свесност за ризиците кои што би можеле да се пренесат преку TikTok и секако покрај сите овие технички аспекти, TikTok во голема мера се користи како алатка за пропаганда, не само кинеска пропаганда, и за руска пропаганда, и тоа е нешто за кое што властите во САД и во ЕУ бара исто така поголема активност од страна на кинеското раководство, односно некакви механизми да не се дозволи така некритичко ширење на дезинформации, лажни вести, дипфейк видеа и странска пропаганда преку TikTok. Да, тука е исто така, ја спомнавте и вие пред малку Road and Belt иницијативата на Кина која е направена да се оствари една економско-културна соработка помеѓу државите на некој начин. Таа треба да таа потсетува директно на патот на свилата, кој е поврзување на Кина со Европа на некој начин. Таа иницијатива постои во земјава. Што е целта на таа иницијатива, еве, и дали е по дефолт лошо ние како земја да се приклучиме кон таа иницијатива? Ние сме дел од таа иницијатива од 2015 година со потпишување на меморандум за соработка. Меѓутоа, практичниот начин како по ЈАСИПАД иницијативата се спроведува во државата е всушност преку таа платформа за соработка меѓу Кина и државите од Централна и Источна Европа која што ја споменав. Иако платформата се воспостави една година пред почетокот на иницијативата по ЈАСИПАД, во известна мера самата иницијатива по ЈАСИПАД ја пресликува регионалната соработка која што Кина ја има со државите од Централна и Источна Европа на глобално ниво. Главните цели на иницијативата по ЈАСИПАД се пред се од економска природа, инфраструктурно поврзување, трговско поврзување и тоа повеќе од поединечна иницијатива представува всушност начин да се брендираат билатералните активности кои што Кина ги имаше во различни држави. Така и кај нас, например, автопатиштата официјално не беа дел и не беа склучени како проект во рамките на иницијативата по ЈАСИПАД, меѓутоа во моментов и во последниве години во Кина се прикажуваат како дел од таа иницијатива. И Кина има некоја тенденција да зема успешни проекти кои што се спроведуваат во различни држави, дел од нив дури кои што почнале да се спроведуваат пред 2013, пред да биде почната иницијативата по ЈАСИПАД, и да ги брендира по ЈАСИПАД. Значи, по ЈАСИПАД е во основа економската иницијатива. Она што е многу помалку познато се други две пропратни иницијативи, глобалната цивилизацијска иницијатива и глобалната безбедносна иницијатива. Овие се на некој начин како спиловер на економските аспекти, затоа што се обидуваат да ја промовираат кинеската визија за глобална безбедносна архитектура и кинеската визија за нејзиното влијание преку мека моќ во останатиот дел од светот. Во основа Кина се обидува да го зајакне своето влијание преку културата, преку филмовите. Многу често слушаме некои фрази на кои што апсолутно ништо не може да им се забележи, дека Кина се обидува да поттикне создавање на заедничко човештво со заедничка споделена судбина во иднината, и тоа се всушност некои слогани кои што Кина ги користи за да обезбеди полесно присуство и продор, особено кај помалку развиените држави, кај она што се нарекува глобален исток, државите од Африка, Азија, Латинска Америка. И на тој начин Кина се обидува да се наметне како играч кој што нема колонијално минато, како играч кој што е во голема мера благонаклонет кон овие држави, кој што нема задни намери и кој што се стреми единствено да им помогне во нивниот развој, што се разбира дека е да кажеме само делумно точно, бидејќи всушност тие иницијативи служат на Кина за да ги наметне и да ги оствари своите интереси. Да, Кина често зборува и за мултиполарен свет. Свет кој би се тргнал од некакви биполарни начини на делување, каде што државите, сите држави посебно би имале поголема улога, и многумина и прашуваат навистина па што е лошо во тоа? Зошто тоа би се гледало негативно на мултиполарен свет, бидејќи нели сите тоа го бараме на некој начин?
Главното прашање кое што ние како Македонија, како мала држава, треба да си го поставиме е што е тоа мултиполарен свет и што е тоа пол. Идејата за мултиполарен свет не е нова, Кина се обидува повеќе децении наназад да ја промовира и тоа значи дека всушност Кина сака да ја намали или да ја отстрани американската доминација во светот од последните 50 години. Меѓутоа, како пол, се смета држави кои што барем се споредливи со големината и со моќта што ја има Кина. Значи, пол би била Кина, пол би била Америка, пол би била Русија, пол би била ЕУ, Бразил, Индија и така натаму. Држави како Македонија, со помалку од 2 милиони жители, не се и никогаш нема да бидат пол во тој систем. Мултиполарен свет во основа значи дека овие големи играчи или големи моќни држави ќе седнат и ќе се договараат меѓусебно за прашање од нивен интерес. Меѓутоа, треба да си го поставиме прашањето што значи тоа за нас. Дали ние ќе имаме столче во рамките на тој мултиполарен самит или самит на мултиполарниот свет. Во рамките на Обединетите нации и воопшто во светот постојат околу 200 држави. Најголем дел од тие држави нема да бидат полови, туку ќе бидат држави кои што ќе се најдат во сферата на влијание на тие полови кои што се обидува Кина да ги промовира. Затоа, она што е во наш интерес е да се залагаме не за мултиполарен свет, не за хегемонија на една која било држава, туку за мултилатерален свет во кој што ќе функционираат меѓународните организации, меѓународните институции, свет кој што ќе функционира врз основа на некои однапред утврдени правила. А тоа е нешто што во основа се обидува светот да го изгради во последните 50 на години. Дефинитивно не е некоја совршена меѓународна архитектура таа што имаме во моментов преку Обединетите нации и останатите меѓународни организации. Меѓутоа, според мене, одговорот никако не е во враќање кон некој систем во кој што големите држави би функционирале во рамките на своји сфери на влијание. Гледаме што се случува нели со руската сфера на влијание, војната во Украина и така натаму. Туку свет во кој што секоја држава би можела да си го даде својот глас и во кој што би можела да си ги заштити своите интереси. Мултиполарниот свет не нуди таква основа. Она што ние треба да бараме и да се стремиме е мултилатерален свет во кој што ќе има поголемо почитување на меѓународното право и ќе бидат гарантирани правилата за опстанок на сите држави. Еве, уште ова, кога зборуваме веќе за Кина, проекциите за развојот на Кина, кои се прават, најмногу ги читам тие анализи, да речеме, во Соединетите американски држави, каде што се различни датуми се спомнуваат, значи, некои велат дека од 2035-та, 2040-та, 2050-та Кина ќе ги пристигне Соединетите американски држави како светска држава број 1 и економски и воено. И кога тие се свесни за тоа е и реалноста на некој начин, тогаш како ние да се поставиме како земја, бидејќи доколку за една деценија Кина навистина стане најмоќна земја во светот, економски и воено да речеме, тогаш која би требала да биде нашата стратегија во тој поглед? Такви анализи се изработуваат години наназад и калкулации во кој момент Кина ќе стане прва економија во светот. И во основа Кина ги има тие предуслови, само што поради пандемијата, меѓутоа и поради внатрешно економски проблеми поврзани со слабата домашна потрошувачка, со самиот развоен модел кој што во голема мера се заснова на извоз на ефтини производи, Кина не успеа да ги реализира, односно да ги постигне тие предвидувања порано. Секако дека ние имаме интерес да соработуваме со Кина и не мислам дека треба да бидеме доведени во ситуација да бираме дали сме со истокот или со западот, како што нели порано беше дали сте со русите или со американците. Сите мали држави, средни држави во светот имаат интерес да соработуваат и со САД, и со Кина, и со ЕУ, и на тој начин да си го поттикнат својот развој, да си ги остварат своите интереси.
Меѓутоа, нашата економска соработка со Кина би требало да биде економска. Ние сме држава членка на НАТО и во таа смисла не смееме да си дозволиме да соработуваме со Кина или со некои други држави кои што не ги споделуваат истите вредности и интереси кога станува збор за одбраната. Ние се стремиме да станеме држава членка на ЕУ, таму треба да покажеме демократска зрелост, почитување на ред вредности, демократски принципи и во таа смисла би требало јасно да си дефинираме што сакаме и со кои светски партнери сакаме да работиме на остварување на тие цели. И тоа не значи дека ние, ако имаме економска соработка со Кина, би требало некритички да прифаќаме се што доаѓа од Кина или пак да го идеализираме кинескиот модел без разлика дали домашно политичкиот или надворешно политичкиот и да се поистоветуваме со она што Кина го бара или го очекува од нас. Кина се води од сопствените интереси и ние би требало да се водиме од сопствените интереси. Тоа е економска соработка и отвореност со сите држави во светот. Меѓутоа, на домашен план, почитување на тие демократски вредности и постојано унапредување на политичкиот систем ваков каков што го имаме, а не напуштање, стремење кон некој друг модел на уредување, авторитарен, без разлика дали зборуваме за внатре во државата или на светско ниво. Да, вие направивте веќе компарации на другите видови на влијание, пред се споредувајќи го кинеското со руското влијание, објаснивте пред малку како тие се разликуваат, дека имаат различни цели, не делуваат исто, но она што ми се чини дека малку и се зборува, може малку и се знае дека Русија и Кина, иако соработуваат отворено или како што велат председателите на Русија и Кина, тие имаат неограничена соработка, сепак анализите велат дека не е баш така, дека тие се исто така големи конкуренти во исто време, како економски, сега Русија е прилично зависна од Кина за извоз на енергенси, Кина ја користи добро таа ситуација, но и во поглед на влијанието каде на некој начин се тркаат една со друга, каде која ќе го оствари своето влијание. Особено, да речеме, опасен за Русија е продорот на Кина во централно-азијските држави, кои беа под традиционално руско влијание, Казахстан, Азербејџан, Туркменистан и така натаму, каде што Кина влегува на голема врата на некој начин. И некои велат, има и такви анализи, дека без разлика што Русија отворено се бори против НАТО сега на некој начин, со војната во Украина и со целата пропаганда, дека всушност најголема закана за Русија е Кина, а не Западот. Баш поради огромната кинеска економска, па и демографска експанзија. Кина и Русија до пред 5 години, да не одиме и поназад, беа ривали и имаше серија отворени прашања меѓу двете држави за кои што не успеваа да се усогласат. Меѓутоа, работите се променија откако Кина на некој начин беше посочена од САД и од останатите западни држави, како држава која што се обидува да го поткопа светскиот поредок, да доминира во светот пред се преку економското влијание и особено со руската агресија во Украина од пред две години. Со тоа, Русија во голема мера стана зависна од Кина, а Кина се сврти кон Русија не заради некои пријателски поводи, туку од интереси. Во основа, кинезите имаат изрека која што вели дека непријателот на мојот непријател е мој пријател. Така што сојузништвото меѓу Кина и Русија е во голема мера сојузништво од интерес, затоа што Кина во моментов гледа на Русија и на војната во Украина како нешто што го одвлекува вниманието на Западот и пред се на САД од Јужно-Кинеското море, од ситуацијата со Тајван. Од друга страна, Кина има голем економски интерес од соработката со Русија, бидејќи во услови на санкции, кога западните држави не купуваат енергенси од Русија, Кина ги добива по повластени цени. Исто така, повеќе кинески компании успеа да се наметат на рускиот пазар откако се повлекоа западните компании по воведувањето на санкциите од страна на ЕУ и САД. И на тој начин ова е некој, да кажеме, условно брак од интерес што го имаме во моментов. Меѓутоа, она што загрижува е што
тоа партнерство не се отсликува само во пријателството меѓу Си Џинпинг и Путин, туку се пресликува надолу кај граѓаните преку медиумите кои што се во голема мера под контрола на кинеската влада и на кинеската комунистичка партија, и се поттикнува некој вид на непријателство кон Западот и блиски врски со Русија. Така што според последните анкети, кинеските граѓани во голема мера започнуваат да ги сметаат граѓаните на САД или САД воопшто и ЕУ како непријателски настроени држави, а да гледаат на Русија и нели традиционално на Северна Кореја како држави кои што се блиски, кои што ја поддржуваат Кина. И за разлика од нели економсково партнерство или политичките односи кои што би можеле да се променат релативно брзо, тоа партнерство меѓу народите или кои што се тие врски кои што се наметнуваат, всушност се би оставиле подолгорочно влијание и подолги траги, затоа што не може најнаш нели да се смени расположението на еден цел народ кој што перцепира една држава како пријателска или непријателска. Да, кога зборуваме за тоа руско влијание во контекст сега и на изборите кои се случуваат во земјава, министерот за надворешни работи во еден момент кажа дека тој протерал 17 руски дипломати од државата, но интересно што кажа и дека дел од тие дипломати контактирале и со некои функционери во државата, без да каже кои се тие, какви се тие контакти. Па сега мене прашањето ми е, во контекст на тоа руско влијание и во контекст на оваа изјава, мене ми се чини дека оваа изјава е прилично сериозна и дека јас не видов, или барем нема видлива некаква реакција на институциите, доколку тоа е навистина точно. Би требало веројатно да се појасни дали се мисли на 17 дипломати од почетокот на руската агресија во Украина, затоа што имаше повеќе бранови кога по еден, двајца или неколку дипломати беа протерувани од државата. Така што можеби 17 би била соодветна бројка за сите тие бранови на протерувања вкупно, а да не е нели во еден наврат протерување на 17 дипломати. Да, се мисли така, се разбира. Во секој случај нашите безбедносно разузнавачки служби би требало да си ја вршат својата работа и веројатно самото протерување би требало да се заснова на некои сериозни индиции за загрозување на безбедноста или националните интереси од страна на тие дипломати. Во тој случај, веројатно за да не се шири и некаков страф кај граѓаните, што се случува дали се работи за наводи за шпионажа, за какви активности кои што се незаконски или неетички се работи, веројатно би требало да има некое подетално известување и објаснување за тоа што се случило, за да се на некој начин да се разјасни пред јавноста за што се работи, бидејќи несомнено таквите дипломатски активности имаат и реципроцитет. Доколку ние протераме руски дипломати или направиме нешто што Русија ќе го смета како непријателско дејствие, ќе имаме одговори од Русија, така што доколку се работи за некои сериозни наводи, тоа би требало добро да се истражи и да се објасни за ние како држава да бидеме спремни за евентуални последици. Да, добро, тука ми се жени дека имаме некој имунитет произлезен од нашата дипломатска организираност, бидејќи немаме многу луѓе во амбасадата во Москва за да се протераат, немаат русите ни многу тука механизми да ни вратат. Пред самиот крај, за она што останува да виси, да лебди во воздухот, тоа се нашите европски преговори, кои се очигледно заглавени, бидејќи чека Европската Унија според рамката, според преговарачката рамка, ние да го смениме уставот, да ги ставиме бугарите, гледаме дека тоа не се случи ни пред изборите, а немаме некакви изгледи дека ќе се случи и после. Ние сме, ми се чини дека де факто заглавени во преговорите, можеме да кажеме и дека сме блокирани тука. И дека тоа е фактичката состојба. Тука мислам дека нема многу што да се каже поразлично, ајде да речем. Да, факт е дека ние сме затворени заедно со Албанија поради билатералните спорови кои што ги имаме, нели ние со Бугарија, Албанија со
со Грција и факт е дека билатералните прашања ќе продолжат да доминираат во политиката за проширување во догледна иднина. ЕУ се обврза да направи некои внатрешни реформи, да го олесни на некој начин донесувањето на одлуки, можеби не за финално пристапување на некоја нова држава, меѓутоа барем за патот додека да стигнеме до потпишување на пристапен договор. Сепак мене ми се чини дека тие измени на ниво на Европската унија нема да се случат во блиска иднина, пред се затоа што во јуни има избори, европски избори, и ќе биде потребен некој период за понатаму да се консолидираат институциите и да се види нели понатаму што ќе следува. Во меѓувреме ние знаеме што треба да правиме, меѓутоа некако и од наша страна не го правиме тоа и си го поставуваме тоа што се случува на ЕУ како услов за ние да се зафатиме со реформите кои што треба да ги завршиме. Гледаме на членството во ЕУ како на надворешно политичко прашање, што во основа не би требало да биде така. Ние би требало да си работиме како утре да треба да станеме држава членка на ЕУ, за во моментот кога навистина ќе се создадат услови, кои што во моментов факт е дека ги нема, ние да бидеме подготвени и да можеме релативно брзо да го поминеме тој пат од нели држава кандидат, отварање на преговори, затворање на преговорите и пристапување кон ЕУ. Имавме веќе на 2 пати скрининг вежба и билатералниот скрининг го поминавме, така што нема изговор дека ние не знаеме што треба да направиме, дека нашите институции не добиле доволно напатствија. Она што е клучно во моментов е да се обезбеди политичка волја, затоа што дел од тие реформи кои што се многу важни за нас како граѓани, веројатно не се во согласно со некои интереси на политичките партии, на бизнис елитите или на некои други чинители во државата. Да, за жал, веројатно е така и тоа не е можеби најголемиот проблем. Крстиновска, ви благодарам за ова интервју. Ви благодарам и вас за разговорот. И со ова го завршуваме првиот дел на емисијата. Останете со нас, за кратко се враќаме во студиото, одиме со една кратка пауза за реклами.